Семеен пријател сексуално злоставувал 12-годишно девојче во Делчево. Тој за посета избрал ден кога родителите не биле дома, а девојчето и нејзиниот 2 години постар брат биле сами. Како и секогаш досега, тие пријателот го пуштиле дома зашто тој таму бил чест гостин, но ова било прв пат децата да се сами. Гостинот сочекал братот да излезе од собата, пошто девојчето веднаш почнал да го допира по целото тело, но и да му се заканува, за тоа да не кажува на никој. Спротивно на заканите, детето веднаш, откако тој заминал, кажало на братот, а овој на родителите, пошто случајот е пријавен во полиција. Надворешната канцеларија за криминалистички работи Делчево до Основното јавно обвинителство Кочани поднесе кривична пријава против 46-годишно лице од Делчево поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело полов напад врз малолетник кој не наполнил 14 години, казниво по член 188 од Кривичниот законик на Република Македонија. Осомниченото лице со кривичната пријава е предаден на судија на претходна постапка. За 10 години на територијата на СВР Штип се регистрирани вкупно 60 случаи на полов напад врз дете. Најмногу случаи има регистрирано во 2012 година, вкупно 15.